Добар ден. Дневник 1 од 2. Во него. За правилниот избор на факултетот пред кој се наоѓаат матурантите и си ја трасираат иднината, како и најмладите го надминуваат стравот од шокот кога за прв пат ќе стапнат во училиште. Гостин во живо денеска во дневникот на О2 телевизија е капетанот на капетанијата на пристаништата Горан Устојановски. Колку и дали лицата со инвалидитет имаат пристапност до институциите, факултетот за туризам и угостителство вклучен во изработка на прирачникот за заштита на личните податоци. За светскиот ден на метеорологијата, метеоролозите секој ден се попрецизни. За карбодарителството во Струга во дневников избор на вестите од светот и спортот. Гледајте не. Кариерното советување е многу значено за идните студенти, а надминати стравот кај дечињата за тргнување во училиште. Лицата со телесен инвалидитет соочени со проблемот на непристапност. Во Париз изгласан алтернативен сообраќај за моторните возила. Периодот по матурата е можеби најважен во животот на младите, затоа што токму тој ја дефинира нивната идна професија со која што се занимаваат до крајот на нивниот живот. Товарот на оваа важна одлука често се пренесува на родителите и затоа неретко се случува младите да се покаат во изборот на факултетот, а дури да се откажат на пола пат од студиите. Во Центарот за вработување вела дека е многу важно при изборот на идната професија идните студенти да се консултираат за тоа кои се дефицитарни, а кои суфицитарни кадри на пазарот на труд. На кој факултет по матурата? Прашање што си го поставуваат сите едни студенти кои немаат цврста одлука што би сакале да студираат. Некои ги следат собствените желби, а други го следат примерот на своите родители. Колку е тоа правилно без паралелна консултација со Центарот за вработување за тоа кои кадри се суфицитарни, а кои дефицитарни? Најверојатно ќе биде медицина. Тоа е мој личен избор, иако се уште се двомам. Планирам да се запишам на медицина, најверојатно, но не е се уште сигурно. И најмногу недостаток што јас гледам, тоа е во медицината. Правен факултет, најверојатно. Најмногу моја лична желба, но исто така и преди тоа што семена традиција не е, затоа што мојот татко е адвокат. Директорот на Центарот за вработување од Охрид, Јован Батковски, вели дека е многу важно идните студенти да се заинтересираат и распрашаат за тоа кои се дефицитарни, а кои суфицитарни кадри на пазарот на труд во рамки на Центарот за да можат да се ориентираат во нивното понатамошно профилирање. Преку професионалната ориентација и кариерното советување, младите лица всушност ги проверуваат собствените потенцијали, афинитети, предиспозиции со кои располагаат и преку кои може, значи, да го креира нивниот кариерен развиток, односно да го планираат занимањето во иднина. Батковски вели дека во последниот период е извршено тестирање на лицата од завршните класови од средното образование, но од центарот ќе почнат поинтензивно и постручно тоа да го вршат во наредниот период. Би било идеална работа доколку нивните предиспозиции, афинитети и знаења се поврзат со се поклопат и со потребите на пазарот на трудот за нивно ангажирање. Кариерното советување е многу значајна активност во Центарот за вработување во Охрид. Оваа активност ќе почне поинтензивно да се спроведува во следните месеци во соработка со основните и средните училишта од градот, вели директорот на Центарот за вработување во Охрид Јован Батковски. Тој изјавува дека во тек е договор со локалната самоуправа и надлежните лица од основните и средните училишта. Стравот на дечињата од тргнување на училиште не е веќе табу тема. Ова важи за дечињата кои што учат во градинките во околината на основното училиште Христо Зонов. Отворените денови на градинката Развигорче се користат со цел да се запознаат дечињата од предшколска возраст со училиштето, од кое што најчесто имаат страв или представува шок за овие дечиња. Како да се разбие стравот на дечињата при тргнување на училиште? За таа цел основното училиште Христо Узунов и градинките во непосредна близина соработуваат за да се запознаат дечињата од предшколска дејност со една институција како што е училиштето. Во нашава поблиска околина гравитира една градинка, односно испостава Развигорче градинката во склоп на Јасна Ристеска. Во договор со раководствата на двете институции, училиштето и градинката, договорено е дечината кои што одат во градинка да го посетуваат и училиштето, да бидат запознаени со библиотеката, со спортската сала, со училниците, со начинот на работа, за кој ќе дојде време тие да се наши ученици, да не им е табу тема.
стравот од првиот училишен ден. Многу често го всадуваат и самите родители, кои поучувајќи ги да бидат мирни своите деца, најчесто и претеруваат со самата представа за наставниците. Првиот училишен ден и новата средина во која ќе се наоѓаат дечињата со најпрво непознати лица, освен нивните родители на кои се навикнати подолг временски период, секако представува шок за дечињата. Баш поради таа цел, оваа градинка и основното училиште Христо Узунов ги носат дечињата на една обиколка на училиштето и своевидна презентација за тоа како се одвива наставата и што треба да прават во училиштето. Денеска сами видовте дека имавме и заеднички активности со децата и, од предшколска возраст и децата од училиштето. Тоа децата на сами видовте дека го прифаќаат на најбезболен начин, во преку игра, различни соработки, различни активности и слично. Оваа соработка на двете институции се одвива претежно во пролетниот дел од годината. Во дневников и за проблемите на лицата со телесен инвалидитет, но за тоа подолу во дневников. Пред тоа за пловидбените патишта во водениот сообраќај, состојбата со пристаништата, техничкиот преглед на бродовите и ред други теми кои што се по надлежност на капетанијата на пристаништето. Гостин во дневникот на О2 телевизија, капетанот на капетанијата Горан Мустијановски. Добар ден, добри ни дојдовте. Добар ден, добро ви најдов. Некако пред почетокот на летото, редно да проговориме за сите оние новини кои што вие капетанија ги имате или ги спроведувате, доколку има и во измените на Законот за водениот сообраќај, но и оние кои што ви се стандардни процедури и подготовки, да речам, за летниот период. Така. Предпоставувам дека најнапред во теке процедурата за пловидбените патишта по Охридското езеро, докаде е тука постапката? Да, тоа е еден актуелен процес кој што се наметна сиве години, од кога веќе пловидбата стана малку поразвиена на Охридското езеро, но се наметна потребата да на наутичарите им се укаже на правилата и прописите кои што треба се почитуваат при пловидбата. Еден од оние и кои се клучни за безбедноста во водениот сообраќај е одржување на некоја минимална, односно минимална оддалеченост, дистанца од брегот за сите оние кои што се движат со поголема брзина. Бидејќи знаете, кај нас имаме туризам кој што е проследен со капачки активности на плажа и со цел да не се загрози безбедноста на капачите, треба да се утврдат така наречени места, односно пловни патишта, каде што на наутичарите, повторно велам, ќе им се укаже на кое безбедно расстојание можат да ги управуваат своите пловни објекти со поголема брзина, се мисли претежно. Значи не само со скутерите, ретке се става и со останатите пловни патишта. Не само со скутерите, нормално, тука се бројуваат и обичните чамци од најмали мотори, со најниска моќност и до помоќните глисери и нормално патничките бродови кои што неретко возат и со максимална нивна брзина, односно или крстаречка брзина, така наречена. Така, докаде постапката? Како ќе се... Постапката е на следното ниво. Сега завршивме ние со процесот на подготовка на проектна документација, изработен од проект. Деновиве имавме активности на мерење на длабочините на оние места кај што ќе бидат фрлени сидра за самите пловки. Ќе следи една јавна објава за избор на најповеден понудувач сега за изработка на самите пловки, односно за нивна набавка со нивна монтажа. Очекуваме дека барем некаде до кај 20 јуни, дека ќе имаме веќе заокружена целина на тие пловки, односно пловките ќе бидат поставени и ќе бидат во функција. Кој дел ќе биде опфатен? Само Охридскиот дел или Струшкиот дел покриваме или? Опфатен е целиот брег на македонска страна, од Радожда па се до Охрид, по целото крајбрежје и до Светина. Маркирани се најде околу 32 места, ние нагледно, значи, преку експеримент и преку проби, направени се тие мерења и утврдено е дека со овие 32 пловки, кои што имаат соодветни димензии за нивна видливост, значи не се ни мали, се со димензии и висина преку метар и пол, дека се обезбедува доволна прегледност и нивна видливост на поголема дистанца. Така, кога веќе имаме пловни патишта, логично да има и пловни знаци, нели? Така, пловидбени знаци не се ништо ново на пловните патишта, поготово во внатрешната пловидба многу често се користат на реките, на езерата, во каналите. А за кај нас првпат ќе бидат? За кај нас, да, ќе бидат првпат. Инаку пловидбените знаци се знаци кои што ги припишуваат меѓународните правила и прописи за пловење, односно Обединетите нации, едно нивно тело кое што се вика ЦЕВНИ. И таму се определени нивните содржини, односно содржината на самите знаци, нивните димензии и начинот на нивното поставување. И сега компетентен орган, така наречен компетентен орган, во случајов капетанија, одлучува на кое место какви знаци се поставуваат, осмислувајќи ги содржините на определени места. Колку за илустрација, ќе наведам еден пример, на една определена плажа или целина од брегот,
Онаму каде што сметаме дека треба да има забрана за употреба на моторни пловила, стои таков знак. Онаму каде што е дозволено нивно приврзување, стои соодветен знак. Во канал од Билјанини избори, да речеме, обврската да се стапи во радиоврска со капетанијата или забраната за правење бранови и ред други знаци кои што во голема мера ќе им го олеснат пловењето на наутичарите и нормално нема да бидат самите доведени во на неизвестност или заблуда. А доколку постои прекршување на непочитување на тие знаци, кој дали сте во соработка со претпоставувам со Министерството за внатрешни работи преку езерската полиција, нели така? Или видете, или во координација за нарушување на правилата, непочитување пред секој така, биде. Така, така, на непочитување надлежни сме ние. Во капетанијата постои инспекторска служба која што ги следи, значи движењето го следи движењето на пловните објекти и нормално соодветно реагира при негово нарушување. Ова значи дека ќе бидете постојано на терен. Точно така, значи од овој момент кога почнува веќе фреквенцијата на Охридското езеро, денонојкно, така речено, денонојкно ние сме во вода. Така. Заврши нели процедурата за легализација на пловните објекти? Каква е состојбата? Значи имате ли веќе некое сознание колку пловни објекти имаме, што со оние кои што не се легализирани, значи има повеќе тука прашања. Тоа беше еден многу потребен процес. Во текот на годините се набавиле или се изградиле огромен број на пловни објекти, претежно чанци, кои што сами знаете, изградени беа во типот на Охридско кајче, своевремено, додека беше многу поактуелно. Кајчиња набавени од старите југословенски фирми, како што беше Елан или Бродотехника Белград и така, и за кои луѓето немаа соодветен доказ за собственост. Значи, легализацијата беше процес кој што беше подкренат од наша страна, се со цел да тие луѓе добијат, да се утврди нивниот собственички статус, да после со доказот за собственост може да се појават пред капетанија за технички преглед. Значи, легализацијата не значи веднаш добивање пловидбена дозвола. Легализацијата е само добивање на собственички статус. И таа беше преку капетанија, но се поднесуваше до местно надлежен суд, каде се водеше целата постапка. Што су тие кои што не се легализирани? Верувам дека има и многу такви. Има такви, ние вршевме некои истражувања колку остана луѓе што не биле во Македонија, луѓе што не знам од еден или друг начин не слушнале за легализацијата. Не е и преголем бројот со оглед дека досега низ легализација поминаа повеќе од 1200 пловни објекти. Јас на почетокот уште кога го промовиравме овој процес, мислевме дека ќе има некаде околу 200 или 300. Меѓутоа луѓето слушнаа и видоа бенефитите кои се за од легализацијата и излегува околу 1200. Повторно велам, не сите 1200 сигурно не се способни за пловидба. Не сите се способни за пловидба, тоа е многу јасно. Но тоа ќе го утврди техничкиот преглед, онака како што собствениците ќе се јавуваат сега кај нас. Така. А што е со постапката нели за полагање, процедурата сега веќе која имаше измени за полагање на така за управување со пловни обекти, да, со чанците пред се? Ставот за полагање на секој еден испит организиран од државата, сега е дека тој се полага во единствена просторија, односно испитен центар на ниво на Република Македонија. Испитен центар кој што по одредени правилници треба да биде и специјално технички опремен. Тоа што значи да има компјутер за секој кандидат, просторијата да е сликана од 4 агли. Тоа значи дека комисијата, односно други било кои други лица не смеат да дојдат во допир со кандидатот додека е испитот во тек и така натака, што во голема мера ќе задржи непристрасноста при полагањето на испитот. Односно, изолација на комисијата од не е табу тема да разговараме дека одредени луѓе бараат одредени протекции, кај капетанот, кај комисијата, кај овој, кај она и така натака. И во таа гледна точка, ова е едно одлично решение, за да се избегнат тие аномалии, Инаку создадена е база на прашања. Базата на прашања се создаваше капетанија, постојат во моментов околу 320 прашања и на нив кандидатот одговара во електронска форма. За испитот да биде положен, потребно е 70% позитивно одговорени прашања, односно 28 од 40 можни. Во овој случај има само практичен, само... Не, теоретскиот дел. Теоретскиот, во истиот момент кандидатот добива извештај дали го положил испитот или не, и следен ден со кандидатите се договара термин за практично полагање во Охрид. Така. Практичното полагање... Тоа веќе се спроведува овај начин на полагање, така? Веќе ќе се спроведува, значи за март месец, како и обично, немавме кандидати, но за април месец веќе имаме најава.
И тоа ќе биде прво полагање на ваков начин. Практичниот дел, рековме, се полага во Охрид, таму постои исто програма, приврзување, маневар, сидрење, спасување на човек. Нормално тие се некои теми и тематски единици кои што на лице место ги одредува самата комисија, па ги поставува на кандидатот кој што полага испит. Така. Безбедноста или на патниците пред се. Знам дека се воведе во секој плоен објект да има пояси за спасување или ред други пропратни работи кои што се пропишани или со закон, се почитува ли тоа? Да, апсолутно. Ставот наш е таков, значи прошка и попуштање за безбедност нема со апсолутно со никого. И рекреативните пловни објекти, и бродовите, и се она што е што подлежи да се подчини на некаков правилник за опрема и за стандарди, спроведено е, да кажам така, најнепристрасно и многу строго. Затоа, велам, ние многу тешко се изборивме како општество да ни се вратат туристите. И сега ни на еден од нас не одговара ние да направиме било со што ќе загрозиме било каков еден развоен процес во туризмот. И затоа, велам, а кај нас нема турист кој што не се вози по езеро. И од таа гледна точка, апсолутно не сме спремни за никакви попуштања во однос на безбедност. Така, што е со техничката исправност? На кој временски период се контролира на чамците и на кој временски период на бродовите? И на кој начин? Сите пловни објекти имаат различни, значи по категории, различни периоди. Обичниот чамец со мотор од 4 конски сили, кој што го знаеме ние, значи како Охридско кајче, е на 5 години. Потоа имаме од 20 конски сили па нагоре, особено од такви некои корите кои што се глисирачки и така натака, има значи и управувачка единица волан, тие одат на 2 години. А останатите одат на година дена, значи глисерите. Бродовите исто така се контролираат на секои 3 години, но со еден меѓупреглед во тој период од 3 години. Односно да речеме дека кога е прегледот, па на година и пол, па уште еднаш на година и пол со основен преглед. Така. Минатата година конечно започнавме долго очекуваната бродска линија Охрид-Поградец. Се покажа ли исплатлива? Има ли интерес? Апсолутно. И што ќе правиме годинава, дали повторно? Апсолутно. Јас произлегувам од бродарската сфера и таму добро, многу добро ги знам проблемите кои се на бродарите и ја знам како функционира пловидбата, односно понудата и побарувачката на тури во бродарството. Со ова ние отворивме повеќе работа и за нашите бродари. Така. Секој едно движење, проширување на хоризонтите не може да биде назијан, бидејќи многу пати ги сакав да ги согледам и негативните аспекти, дали ќе ги има, дали ќе направиме извоз на пари од државата и така натака, меѓутоа тоа се минорни средства на кои што апсолутно во овој момент не треба да гледаме, туку многу поголеми се бенефитите од функционирање на линијата. Годинава повторно ќе си биде веќе во споставениот ред, предвидуваме и некои олеснувања во однос на процедурите за премин на границата, иницираме некои иницијативи до МВР, до Царина и така натака, доколку бидат прифатени, соодветно ќе информираме и јавноста. Лани беа, ако не се лажам, 15 тури за Поградец, како за една пробна година, 15 тури беа сосема во ред, да, ето да кажем, ајде, за разработка, односно, преку тие 15 тури ние ги видовме сите слабости, па и придобивките од целава работа. Така. Капетани, имаме одлична соработка како ТВ Куќа со капетанијата. Верувам дека навремено ќе ги информираме нашите гледачи еве и за овие новини кои што ги имате за обележувањето на пловните патишта и за поставувањето на знаците, така да во интерес на граѓаните редовно ќе информираме. Секогаш граѓаните се значи и добре дојдени, било кој во индивидуална режија да ја посетат капетанија за секое едно прашање кое што за нив е интересно, треба да им се помогне, треба да им се сугерира, треба да им се укаже, да се насочат и така натака. Значи, капетанија е нешто што постои за граѓаните. Ви благодарам на вистина што бевте гостин во Дневникот на О2 телевизија. Благодарам за поканата. Ние продолжуваме понатака, покрај локалните настани, две вести од светот кои што ги пренесува светските агенции. Русија се закани дека ќе испрати нуклеарни проектили на данските бродови доколку Данска се приклучи кон системот за воздушна одбрана на НАТО. Од Данска истакнале дека русите овој пат ја преминале границата и дека системот е исклучително од одбранбен тип. Пожар ја зафати Северна Кореја преку границата со Јужна Кореја и двете страни се обидуваат да го стават пожарот под контрола.
Ако Данска се приклучи кон системот за воздушна одбрана на НАТО, Русија ќе ги испрати нуклеарните проектили на низините бродови, предупредил рускиот амбасадор во Данска. Изјавата на Михаил Ванинја е објавена во данските вестници и го разбеснила министерот за надворешни работи на таа држава Мартин Лидегард. Русите овој пат навистина ја преминаа границата. Тие добро знаат дека системот за проектили на НАТО е исклучително од одбранбен тип и дека не е наменет за нив, изјавил Лидегард. Во интервјуто за дански вестник Ванин исто така ја нарекол Данска мала држава со мала војска. Ворете, вие сте дел од НАТО, но многу мал дел. На Москва нема да и се допадне вашето вклучување во системот за одбрана и не сум сигурен дека ги сваќате последиците од тој потек, изјавил рускиот амбасадор 8 месеци по прифаќањето на Данска за да се приклучи во одбранбениот систем. Неговата закана е само уште еден пример на агресивниот став на Русија кон Балтикот. Украинскиот претседател Порошенко порано тврдеше дека Путин крои планови за прекројување на мапата на Европа, која би го вклучувала и овој дел на територијата на стариот континент. Стравот од руската инвазија на балтичките земји е толку голем што Литванија, која дури ни не граничи со Русија, планира да регрутира уште војници и значајно да ги прошири своите единици кои сега бројат 15.000 луѓе. Заострувањето на ситуациите на Балтикот повторно покренаа спекулации за воведувањето на нова студена војна. Американскиот претседател Барак Обама кон крајот на минатата година изјавил дека САД нема да седи со скрстени раце. Силни ветрови денеска донеле огнена стихија во Северна Кореја преку границата со Јужна Кореја, поради што било спречено преку граничното движење во еден дел од зоната, каде што се наоѓа и заедничкиот индустријски комплекс. Околу 50 пожарникари и 3 хеликоптери се бореле да го изгаснат пожарот на јужната страна од таа зона, изјавил представник на јужнокорејскиот пограничен град Паѓу, додавајќи дека пристапот во ова подрачје бил ограничен. Представникот на јужнокорејското министерство за обединување нагласил дека двете страни се обидуваат да го стават пожарот под контрола, блокирајќи го пристапот до индустријскиот парк Каесонг. Непристапноста на лицата со телесен инвалидитет е тековен проблем кој со години се провлекува во Охрид. Венко Голабовски, председател на Сдруженијето Мобилност, вели дека со локалниот акционен план дел од потребите на овие лица се остварени, но потребно е многу повеќе да се направи. Снежана Танеска, член на Мобилност, вели дека најголем проблем е пристапноста до државните и јавни институции, како и движењето по тротуарите и сообраќајниците. Лицата со телесен инвалидитет се соочуваат со проблемот на пристапност по сообраќајниците, улиците и институциите. Секоја година во секоја наша програма го офаќаме и промовираме овој проблем, вели Венко Голабовски, претседател на Сдруженијето Мобилност Охрид. Пред 5 години потпишавме меморандум за соработка со општината за пристапност на лицата со инвалидитет во локален акционен план за унапредување на положбата на лицата со попреченост во општина Охрид. Овој план за 3 години требаше да се реализира, додава Голабовски. Оваа проблематика не е од времен карактер и со зацртани рокови. Ова треба да биде трајна задача на нашето раководство, односно трајна задача за подобрување на условите за живење во градот Охрид за лицата со телесен инвалидитет. Многу малку е направено околу реализацијата од активностите во овој план и се надеваме дека во иднина ќе се направи многу повеќе, додава Голабовски. Снежана Танеска, член на Мобилност, вели дека лицата со телесен инвалидитет во своето живење и обстојување во средината наидуваат на многу проблеми, преци архитектонски. На овој начин се спречува целосно остварување на овие лица бидејќи недостасува достапност до некои државни и јавни институции. Очигледен пример, на пример социјалното, спроти маларична болница не е пристапно за лицето со телесен инвалидитет. Постојат скали, постои рампа, кој што не е соодветна според правилникот, кој што го има изработено Министерството за транспорт и врски, како треба таа да изгледа. Таа не е заштитена странично, нема, тоа значи дека кога количка би се искачувала или спуштала, може да се преврти. Лицето во количка се доведува до одреден ризик. Ова е една институција каде се наоѓаат подрачните единици за здравството, Фондот за пензијско и инвалидско осигурување, како и Комисијата за боледување, каде лицата со телесен инвалидитет треба да си ги оствара своите права во сферата на ортопедските помагала, боледување и правото на банско лекување. Таа додава дека делумно остварлива и пристапноста во општината. Во 2013 година е отворена инфоточката во општината, каде службен
ќе стави на располагање нови лица со само еден телефонски повик да може да ги среди сите потреби кои ги имаат спрема општината. Непристапност има и кон тротоарите кои се високи од едната страна, а од друга страна е заборавено да се направат и вичњаци и благи рампи. Пристапноста не е остварена до градскиот пазар каде од челната страна нема косина за да може да се влезе во него. Агенцијата за заштита на личните податоци преку Erasmus Plus програмата го вклучува Факултетот за туризам и угостителство во изработка на прирачникот за заштита токму на личните и доверливи податоци. Декано Сашо Круновски смета дека на овој начин сите засегнати страни ќе знаат точно кои податоци смее да се дистрибуираат, а кои да бидат заштитени. Факултетот за туризам и угостителство се вклучува во изработката на прирачник за заштита на лични податоци по иницијатива на Агенцијата за заштита на лични податоци. Деканот на Факултетот за туризам и угостителство Сашо Коруновски објаснува дека факултетот интензивно работи на соработката и со останатите институции и универзитети. Најнова е оваа соработка со агенцијата на чија покана се вклучуваме во изработката на прирачникот. Да направиме еден прирачник кој што ќе го доставиме до сите засегнати во туризмот, како да ракуваат со податоците кои ги добиваат. Значи, ви оставате пасош, лична карта, како тие можат да ракуваат со нив и кои се оние податоци кои што се заштитени не смеат да ги даваат понатаму. Почнува разработката на проектот. Овој прирачник е во рамките на Erasmus Plus програмата, а од голема важност е заштитата на личните податоци, особено на туристите кои своите лични документи ги оставаат на рецепција Великоруновски. Тој додава дека особена чест е што токму ФТУ е одбран да учествува во изработката на прирачникот, кој на сите надлежни вклучени субјекти во туризмот ке има возможи да ги заштитат податоците кои се доверливи. Ама вашите документи кога ги оставате на рецепција, тогаш веќе некому ги подавате, а тие се кај него и се може во многу основи да ги употребат, реков, и дури не дај Боже да ги злоупотребат. Кога станува збор за заштита на податоци кои се лични, станува збор за исклучително и актуелно прашање. Мора точно да се знае кои податоци треба да се заштитени, а изработката на овој прирачник е токму за тоа потенцира деканот на Факултетот за туризам и угостителство. Во дневников уште една вест од светот. Во Париз и неговите блиски предградија денеска е воведен алтернативен сообраќај за моторните возила. Одлуката може да важи утре. Ако не се подобри ситуацијата со загаденоста на воздухот, пренесува МИА. Благодарение на оваа мерка, денеска во Париз сообраќајот бил намален дури за 40% според проценките на градоначалникот на Париз. Одлуката за алтернативен сообраќај стапила на сила изутрината во 5 часот и 30 минути по одмерувањето на силите помеѓу градоначалничката на Париз, Ани Идалго и државата. За спроведувањето на мерката, која предвидува забрана за сообраќај за сите возила, чија регистарска табличка завршува со парен број, се грижат 750 полицајци. Според проценките на градоначалникот на Париз, изутрината во 9 часот во Париз имало 40% помалку сообраќај. Казната за непочитување на забраната за движење на моторните возила изнесува 22 евра. Истовремено сите автомобилисти се повикани да ја намалат брзината за 20 км на час, со цел да се намали загаденоста на воздухот. Денес во Париз се бесплатни паркинзите за неговите жители, додека автомобилите со парни регистарски таблички можат да се паркираат на паркинг местата на кои вообичаено не може да се остане подолго од 2 часа. За жителите на Париз денеска е бесплатен и јавниот превоз, како и првиот час од изнајмувањето на автомобилите Отолип и целосно бесплатен еднодневен тикет за Веллип, но ограничен на половина час користење. Слична ваква мерка во Париз беше воведена само на два пати, во 1997 година и последниот пат на 17 март 2014 година. Денеска се одбележува Светскиот ден на метеорологијата. Метеорологијата, како една од најважните науки, напредува со помош на современата технологија. А временската прогноза е се попрецизна. Од главната метеоролошка станица во Охрид вела дека најпрецизно може да се види какво ќе биде времето во рокот 3 дена. Управата за хидрометеоролошки работи на Република Македонија во Скопје го прослави овој ден со свечено пуштање во употреба на современа автоматска метеоролошка станица. Денеска е 23 март, светскиот ден на метеорологијата. Светската метеоролошка организација, чија членка е Република Македонија,
23 март го посветува на климата и на климатските промени. Управата за хидрометеоролошки работи на Република Македонија исто така секоја година го одбележува овој ден. А временската прогноза благодарение на технологијата која напредува од ден на ден е се попрецизна. Технологијата е напредната, имаме автоматска станица за мерење на температура, имаме понови, да речам, инструменти кои можат и автоматски да го мерат, а имаме инструменти што го мерат по старо со пишување. Ние секој час ја читаме температурата на обични термометри. Испоредуваме на читачите. Податоците ги праќаме во Скопје со кои секојдневно соработуваме, додаваат од главната метеоролошка станица во Охрид. Временската прогноза која зависи од многу фактори, како на пример од висинските ветрови, ветровите кои носат облаци за дожд, притисокот и слично, е секако тешка за да се даде точна прогноза за долго време. Временските услови секојдневно се менуваат, па запрашавме за колкав период може да се очекува точна и прецизна прогноза без промени. Епа до 3 дена може да е прецизно, според мене. Значи можеме да за 3 дена точно да дајме, а све може да се случи, значи имат поите фактори. И во временската прогноза Македонија е далеку зад европските земји. Иако техниката не е најсовршена, сепак во 96% прогнозите се остваруваат. 17. март, денот на крводарителите во нашата земја, секоја година со пригодна свеченост, доделување на благодарници, награди на најголемите хуманисти, крводарителите се одржа и во Струга. Минатата година беше повеќе од успешна за ова организација, која што собра преку 1800 крвни единици. На јубилејот од 70 годишнината на Црвениот крст во Струга, ова организација ја истакна големата благодарност до крводарителите на Струга, кои својата хуманост ја покажаа со повеќе од 1800 крводарувања минатата година. Имаме јубилејна година, 70 години на Црвен крст на Република Македонија и како и 20 години на полноправно членство во Федерацијата на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Оваа година ќе ги делиме признанијата и благодарниците за крводарителите и соработниците со тоа што сакам да напоменам дека и оваа година Црвениот крст на Струга го реализира планот за крводарување и имавме над 8800 крводарувања. На доктор Климе Матовски му беше доделено специјално признание за 6 децениската соработка и придонес во развоја на Црвениот крст во Струга. Доктор Климе Матовски најави скорешна промоција на неговата монографија, за која, како што рече, представува историја на развојот на Црвениот крст не само во Струга, туку и во Република Македонија. И оваа година беа доделени благодарници и награди за најголемите хумани крводарители. Конзервација и реставрација на камбанаријата во манастирскиот комплекс Света Богородица Перилепта. Во согласно со годишната програма за финансирање проекти од национален интерес во културата за 2015 година, во тек е реализацијата на проектот за непосредна заштита на камбанаријата во манастирскиот комплекс Света Богородица Перилепта во Охрид, која што е донацијат познатиот научник од светски рамки Михајло Пупин. Надлежната установа од областта на непосредната заштита на Завод за заштита на спомениците на култура и музеј Охрид, кој изработи основниот проект за санацијско-реставраторски зафати на објектот, кој подразбира промена на покривната конструкција и на покривниот покривач, како и превентивни мерки за санација на неговите фасади. Административната процедура околу одобрувањето на проектот е при крај и се очекува почнување на работите во најскоро време. Во рамките на комплексот ќе продолжи непосредната заштита на фреско живописот во црквата Света Богородица Перилепта, а ќе се одвиваат работи за конзервација на манастирскиот конак, активности што се предвидени во програмата на владата на Република Македонија. Манастирскиот комплекс Света Богородица Перилепта е лоциран во седиштето на старото Охридско градско јадро на возвишението Дебој. Најзначајно одредиште во рамките на комплексот е црквата посветена на Богородица Перилепта со градежни и сликарски фази од 12-тиот до 19-тиот век. Од нив особено се издвојуваат фреско ансамблот создаден во духот на палеологовската ренесанса од врвните мајстори Михајло и Евтихи, чиј потпис е евидентиран на 20-ти на места на славното сликарско дело. Црквата е позната и како Нов Свети Климент, бидејќи пуривањето на црквата на Плаушник во 15-тиот век, моштите на Свети Климент се чувале во оваа црква се до 2002 година. Во рамките на комплексот се наоѓаат и предметната камбанарија, манастирски конак, гробот на Григор Прличев, галерија на икони и седиштето на митрополијата, споменични единици кои се сведоци на времето во кое се создавани. К
Кривична пријава за бесправна градба на плажа во Струга поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело бесправно градење и узурпација на недвижности. Полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против 30-годишниот Е.Б. од Струшкото село Велешта. Поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело бесправно градење и узурпација на недвижности, полициската станица од Струга поднела кривична пријава против ЕБ 30 од Струшкото село Велешта. Пријавениот на почетокот на годинава започнал доградба на претходно изграден објект во комплексот Аква Блу во Струга на брегот на Охридското езеро. На барање на полициската станица од Струга, во текот на месецов овластен градешен инспектор од општина Струга извршил увид. Според записникот за инспекциски надзор, инвеститорот сега пријавен Пријавениот ЕБ на катастарската парцела број 2650/1 КО Струга на државно земиште предвидено за плажа на претходно изграден објект отпочнал доградба со димензии 4:15 метри. Градбата е отпочнал без претходно добиено одобрение за градење со што постапил спротивно на кривичниот законник и сторил кривично дело бесправно градење и узурпација на недвижности. Неодамна полициската станица од Струга против ЕБ поднесе кривична пријава за бесправно градење бидејќи на почетокот на годинава без одобрение за градба започнал да гради објект за одгледување на добиток, кој се наоѓа на јужната страна на магистралниот пат Струга-Охрид. Во спортскиот блок на О2, информациите за фудбалските надпревари кои што се одигра викендов, како од четвртата општинска лига во фудбал, така и од трите лиги во западен регион. Иако се изигра доста ефикасни надпревари, сепак немаше некои поголеми изненадување на водечките тимови на табелата и ги задржаа своите позиции. Викендов што измина се одигра надпревари од 11-тото коло од општинската фудбалска лига кој донесе многу ефикасни надпревари. Во најефикасниот надпревар кој го одигра екипите на Илинден и Сатеска беа постигнати дури 9 погодоци, а победата ја однесоа гостите тимот на Сатеска со 6:3. Ефикасен надпревар одигра и лидерот на табелата тимот на Лакочери кој на гости славеше против тимот на Славеј со 4:2. На останатите два надпревари победи забележаа домакините, односно Воска го совлада Злести со 3:0, додека Дебрца беше добро од Рудар со 2:0. Во третата фудбалска лига и во западен регион на програмата беше 13-тото коло, во кое беа одиграни 6 надпревари и на сите нив победи остварија домашните екипи. Охридскиот представник тимот на Вулкан од Косел загуби на гостување кај Лирија со 3:2 и остана закован на предпоследната позиција. На останатите 5 надпревари се постигнаа следниве резултати: Кравари Фламутари 1:0, Велешта Караарман 2:1, Кораб Лабуништа 3:1, Влазними Лисолај 2:1 и лидер на табелата Преспа со минимални 1:0 го совлада тимот на Новаци. Продолжува и понатаму периодот на променливо облачно време со повремени врнежи од дошта на повисоките планини од снег. Врнежите ќе бидат од променлив интензитет. Да погледнеме што метеоролозите предвидуваат за наредниве денови. Следува ОДВА Метео.
Почитувани, го следевте првото издание на Дневникот на О2. Тоа е се што за вас подготви информативната редакција. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатно попладне со програмата на телевизија О2.